Да не дозволиме да го загубиме најголемото богатство на градот, прекрасните можности за зимски туризам кои ги нуди нашиот Пелистер. Поведено од ваквото мото, раководството на јавното предпријатие Стрежево дава свој придонес во враќањето на скијачките терени на Копанки, пример кој во моментов е потребно да го следат многумина. Што се однесува до жичерницата Копанки, сакам да кажам дека максимално се понудивме да се вклучиме, да го оспособиме тој комплекс. Со тоа што го понудивме нашиот ратрак, тоа е поголемиот, со поголем капацитет, со она целокупна приклучна механизација, технички го оспособивме, чекаме и другите значи, работи да се направат на жичерницата, за да можеме да вклучиме се со цел да помогнеме на градот Битола да го оспособиме и тој дел. Во изработка на потребната сајла за жичерницата е вклучен и рек Битола, но засека влюбениците на белите спортови можат да уживаат единствено во понудата на ски комплексот Стрежево. Единствено ни преостанува во овој момент да ја користиме патеките на хидромелиотивен систем Стрежево на Нижополе, каде што патеките се стапкани, дотерани, средени. Екипата на Любчо Бошевски перфектно си обави работата. За разлика од Копанки, каде жичерницата во моментов е ризична и забранета за рекреативците, ски комплексот Стрежево со гарантирана безбедност ги очекува своите гости. Ски комплексот, кој што е собственост на јавното предпријатие Стрежево, функционира беспрекорно, направени се сите технички припреми, добиени се сите лиценци за техничка исправност, така да во престојниот период, односно ова зимска сезона, оние кои што се заинтересирани за скијањето можат да ги посетуваат значи овој комплекс ски лифт и да уживаат во убавините на планината, односно на белите спортови. Функционирањето на комплексот ски лифт Стрежево е зависно од хидрометеоролошката состојба, но во моментов таа е во прилог на зимската сезона и желбата за спорт, снег има како и голема заинтересираност за зимски спорт. Комплексот ски лифт се наоѓа на надморска висина од 1300 до 1600 метри. Располага со два ски лифта, едниот со Сапунчица, другиот Чука, едниот со должина од 856 метри, а другиот Чука, тоа е со 722 метри должина и со капацитет од 900 скијачи на час. Сакам да кажам дека интересот е голем, бидејќи друг значи, центар, кој што е наречен во мобилна состојба, нема. Цените оценуваат од предпријатието дека се прифатливи за граѓаните, така што ски карта за еден правец чини 100 денари, дневна за деца и младенци до 16 години е 300 денари, додека за возрастни 400 денари. Сезонската ски карта за деца, млади до 16 години и студенти е 3000 денари, додека за возрастни висината на сезонската карта изнесува 4000 денари.